Neka se živi zdravi, Gospod da gi blagoslovio to na tamo. Sada pomogu da tvada pjesma. Ajde tvada, ajde daj pjesma. Ajde, da pomogu da pjesma. Ajde, ajde. Ajde, da pomogu. Ajde. Невестата влегува во одајата, во придружба на деверот, каде остануваат неколку часа. Во меѓувреме, кумата во неколку наврати оди до вратата од одајата, каде што се момчето и невестата, чука и прашува дали е завршена работата. Мушине! Ајде! Ајде, ајде, уште малку сега! А бајде се тоа со идеја! Ајде, идеме сега само да се облечиме, ајде! Ајде, видиме каква е комушинката! Ајде, сајте ми! Излегуваат и ги известуваат присутните дека невестата може да вари ракија, што значи дека работата е во ред и тогаш на место невестата погача меси некоја од присутните девојки.